Четвртак, 6 март 2025 година, почитувани гледачи, добре дојдовте во Централниот дневник на КТВ телевизија. А во него детали за сите актуелни теми со кои го одбележавме денешниот ден. Следете не. Во изминатите години општина Кавадарци во континуитет ги зголемува зелените површини. Во тек е изградбата на новиот парк во близина на средното општинско земјоделско шумарско училиште Ѓорче Петров. Градоначалникот Митко Јанчев и председателот на советот доктор Стојан Чорамов извршија увид во досега направеното и најавија дека и во наредниот период градот ќе добие нови зелени површини. Значи се вкупно 21 метри квадратни се оплеменуваат комплетно, каде што претходно беше дел теничи мало, така наречено. Се рушија 20 објекти, се иселија од ова подрачје тука над 70-80 лица. Кејот се завршува и минорното и мајорното корито, и врз основа на тоа дел и од школскиот двор кој што беше претходно на некој начин напуштен, се спрема за комплетно нов парк. Тука комплетна инсталација подземна е направена. Двете игралишта што ги имаме, и тениското и фудбалското, се завршили со кошаркарското. Едно катче за најмладите играчки, повеќе клупи, летниковци и ќе спремаме фитнес справи професионални кои се постават тука. Паркинг зона и комплетно уредување со зеленило и со дрвца од разреден вид на еден парк кој што се деликува. Покрај сите негодувања кои што ги имавме и од страна на опозицијата и од неисло мислениците дека тука ова се спрема за згради, па се спремало не знам како, па ќе се профитирало и така натаки, еве се докаже и покаже дека ова ќе биде вториот парк на општина Кавадарци, ова најголема урбана населба Страшо Пинџур, кој што беше најзабаталено место од тука па до Северен булевар и комплетно до Видеоспилевски, ќе биде најуреденото место во градот со градски парк, со корито, со шеталиште, новата болница, со нов колектор, сите улици изградени во самата населба, и исто тука се направи и Андрелинскиот парк и се направи и катче уште едно за најмладите. Очекуваме негде таму после март месец да отпочнеме со комплетно носење на земја, навелирање на земјиштето, садење на трева, садење на дрвца, каде што се веќе обезбедено, и ова цела инвестиција тука негде заедно со Кејот, кој што е 60 милиона денари. Овој парк е околу 10 милиона денари комплетно кога ќе се заврши, тоа се 17 милиона денари, и колекторот кој што ќе биде реконструиран комплетно од Видеосмилевски до Северен булевар и улиците Ѓорѓе Соколов Краци, околу зградите и од другата страна на реката, и тие се околу 25 милиона денари, значи некаде околу 100 милиона денари се вложени токму тука за ова да директно ликува вака, да биде комплетно осветлено, да можат луѓето да рекреираат и денски, и највечер, и на некој начин да го имаат својот и духовен мир, меѓутоа и психички мир од она претходно што беше ова напуштено место со депонии, со многу несакани ситуации и со многу незгодни прилики. Она што го зборевме пред граѓаните дека ќе успееме да го направиме, го завршуваме, можеби помалку трпно, со многу енергија, со многу вложени средства, многу вложен труд, заедно со советот, со советниците, јас како градоначалник, со секторите комплетно, со шумарско училиште. Меѓутоа мислам дека ова е еден голем и чекор за цела урбана заедница и за сите овие тука кои што гравитираат и ќе доаѓаат да рекреираат, со тоа што и нивните имоти кои што претходно беа обезвреднети од напуштеното место, сега веќе стануваме во една урбана заедница, малте не личи на еден центар од еден град, без разлика што претходно беше периферија. Морам да потенцирам да кажем дека со ова комплетно го завршуваме Кејот, од Ваташо до мостот на Северен булевар до новата болница. Морам да потенцирам да кажем дека овој втор градски парк е единствен по изградбата на првиот градски парк Лјупчо Шкартов. Се уште му немаме дадено име на овој парк, ќе го дадеме кога ќе го завршиме.
и да потенцирам дека трет градски парк ќе се гради на површина од 25.000 метри квадратни. Тоа е во Слога и Задругар, местната заедница, односно урбаната заедница, со инвестиција од 25 милиона денари, а токму тоа е Кавадаречки, односно Желков дол ќе дојде, затварање комплетно на долот, насипување, подземна инсталација, правење на парк и нормално оплемување со повеќе реквизити, со повеќе намени за одмор, со повеќе други содржини кои што ќе ги користат и повозрастните луѓе и помладите луѓе. Тоа ќе биде трет парк од една трета зона напуштена во општина Кавадаци. Општина Кавадаци и покрај тоа што ги има неколкократно подигнато зеленилото, ова е само пример дека се грижиме и за екологијата, и за зелените површини, и за сите сограѓани во секоја урбана заедница да имат катче од ваков обем кој што може да рекреираат и нивните слободни часови на нивното време ги поминуваат во една убава средина. Општина Кавадарци покрај тоа што го работеше, UNDP тоа го виде и она што го споменав сега во Задругар и Слога со 25 милиона денари инвестиција, 10 милиона денари се од грант од UNDP и проектирањето ќе ни биде плюс грант од самата организација за подобрување на екологијата, подобрување на соживотот за рекреација на сите сограѓани. Покрај тоа што се инвестира во нови паркови, се води грижа и за централниот парк Лјупчо Шкартов. Таму се направија доста ревитализации и реконструкции. Ке се продолжили исто така со обновување на застарени дрвови, урбана опрема и така натаму. Тоа не го споменав, значи Лјупчо Шкартов пред 3 години комплетно го реконструиравме со подземно наводнување, со распрскосувачи подземни, со систем капка по капка, со селекција на дрвета, со садење на нови дрвеја, со нови патеки, со моторички парк, со реквизитна зона за најмладите и тоа беше една инвестиција од 15 до 20 милиона денари. Меѓутоа веќе тој парк е ставен во функција, целосно си има одговорно лице од ЈП Комунарец, нормално шумарски инженер кој што секојдневно го следи паркот, секојдневно го одржуваат паркот и нормално прават едногодишна и 5-годишна програма за негова рехабилитација, односно за оние дрвја кои што изумираат да се отстранат, па нови дрвја да се садат, така да паркот мислам дека не е во една завидно добра ситуација и одржувањето, како што сега сум кажал, правењето е една фаза, меѓутоа одржувањето кое што нас како општина не е целокупно дадено на јавното претпријатие Комунарец, една од поголемите фази која што тековно секојдневно кошта, меѓутоа за тоа граѓаните си придонесуваат, си парципираат и во данок на имот, и во зеленило, и наша обврска тоа да го возвратиме на сите граѓани да биде се во функција и да на некој начин да не го ставиме во функција или се вратиме пак да мораме да го реконструираме од почеток, него напротив да го одгледуваме и секојдневно се грижи за него. Се наоѓаме на еден потек каде што до пред една декада голем дел од нашите сограѓани смета дека ова е невозможна мисија, односно така нареченото тенеќе мало, да се урбанизира и да се стави во урбана средина. За среќа на оваа генерација на кавадарчани, визијата на градоначалникот и советот се покажа на права страна. Токму на овој потек во урбаната заедница Страшо Пинџур прилично многу се вложи, посебно во вториот мандат на градоначалникот Митко Јанчев и советот, како што каже самиот градоначалник, од продолжување на КЕОТ, од Видео Смилевски бато до новата болница, вклучително овој простор од 20.000 метри квадратни, каде што сведоци сме дека се изгради ново игралиште, ракометно, кошаркарско, реквизити за деца, клупи. Чекаме да се подобри времето, само хортикултурно да се среде, од осветлување ново. Ова стана едно прилично катче каде што нашите кавадарчани може да го користат без разлика од која урбана заедница се. Второ, бенефит е токму продолжување на КЕОТ од Видео Смилевски бато до новата болница, прилично скап потек, како што каже градоначалникот, околу 60 милиона денари, каде што се направи едно поврзување на КЕОТ од Ваташа, од мостот на Ваташа до новата болница, минорно и мајорно корито за рекреација на нашите сограѓани. Овој дел од градот доби ново руво, благодетот ќе го користиме и ќе го
сите ние кавадарчини ќе го почувствуваме и сега може да го чувствуваме заради тоа што гледката е тука многу поразлична од пред некое време. Наше ќе биде да го хортикултурно да се догради ова. Здравје Боже за некој месец да се доработи киот од страна на нашиот изведувач Градба Промет, да направиме свечено пуштање на тој дел од Виода Смилевски бато до новата болница и овој дел од Општина Кавадарци, Страшо Пинџур, посебно горд може да биде на тоа, воедно и нашите кавадарчиња, како што каже и самиот градоначалник, не застануваме тука. Следно што ќе се вложува токму во овие паркови е во урбаната заедница Задругари Слога, тоа е така наречениот Желков дол. Тоа ќе ни биде трет парк кој ќе допринесе на тој дел од нашиот град да се овозможи да се направи едно рекреативно катче за одмор, за пешачење на нашите најмили, каде што ќе добие едно ново урбано руво. Општина Кавадарци со тоа докаже дека подеднакво и во руралните и во урбаните средини вложува. Тоа е наша доблест. Сметаме дека со овие постапки, со овие чекори на градба, нашите сограѓани ќе бидат посебно задоволни, а нивното задоволство апсолутно е и наше задоволство. Во тој правец ќе продолжиме се во интерес нивени и во реализација на програмата која ја ветивме пред 3 години на локалните избори 2021 година. Денес вработени при Општина Кавадарци во соработка со Средното општинско училиште Ѓорче Петров извршија пошумување на дел од градскиот парк Лјупчо Шкартов. Пошумувањето е со саден материјал чемпресибор, а со ова одделението за животна средина и секторот Мој општинар продолжуваат континуирано да ги исполнуваат обврските за унапредување и заштита на животната средина. Во Средното општинско училиште Киро Спанџов Брко одбележана неделата на борба против ракот. Општинската организација на Црвениот крст Кавадарци за кавадаричките средношколци организираше едукативно-превентивно предавање. Денеска во нашето училиште во Киро Спанџов Брко Кавадарци се одржува предавање од стручни лица кои што ни ги делегира, односно ни ги испраќа Црвениот крст од Кавадарци, општинската организација од Кавадарци. Ние со Црвениот крст имаме бројни активности и проекти, зашто сме горди на тоа, затоа што нашите ученици се тие кои што се директно опфатени во овие акции и во овие проекти, но под менторство со наши наставници, а како што кажа во соработка со Црвениот крст. Нашата соработка е долготрајна, поодамнешна соработка со Црвениот крст. Таа соработка и денес ја негуваме и во иднина планираме во договор со раководните лица на Црвениот крст да ја продлабочиме, односно да ја прошириме. Конекцијата помеѓу училиштето, учениците и неделата на ракот може да биде многу значајна, бидејќи преку образованието и подигањето на свест кај младите можеме да поттикнеме одговорност и грижа за здравието. Неколку идеи како училиштата може да учествуваат на неделата на ракот се преку образовни активности, каде што учениците може да учат за ракот, неговите причини, превенција, третмани и така натаму. Потоа поддршка на учениците и семејствата. Учениците можат да создадат иницијативи за поддршка за оние кои што се соочуваат со ракот, може да организираат собири, кампањи и хуманитарни акции, како што и оваа кампања денес, која што се реализира во нашето училиште. Понатаму, креативни активности, учениците може да учествуваат во креативни конкурси, во пишување есеи, слики, плакети, видеа, кое што ни е во план во иднина тоа да го реализираме. Понатаму, спроведување на обуки за превенција, образовните институции може да организираат настани преку кои што ги информираат учениците за важноста на здравите навики, како што се здрава исхрана, физичка активност, избегнување на пушење и претерано конзумирање на алкохол. Исто така оваа една активност, односно ова предавање е како дел за спроведување на обуки и превенција. Понатаму имаме соработки со локални заедници, односно организации, локални здруженија, организираме хуманитарни акции и така натаму. Овие активности се како дел кои што ни се предвидени во соработката со Црвениот крст и се во насока на подигање на свеста и емпатијата кај учениците во нашето училиште, кои што пак понатаму ќе ја рефлектираат таа емпатија кај останатите ученици, односно семејствата кои што ги посетуваат кога реализираме одредени хуманитарни акции. Во рамките на своите традиционални активности според календарот за работа на Црвениот крст, од 1 до 8 март секоја година се обележува недела на борба против ракот.
така да и ова 2025 година Општинската организација на Црвени крст Кавадарци има предвидено неколку вакви едукативни предавања од стручни лица. Тоа се типизирани презентации, подготвени од стручни лица од Црвениот крст на Република Северна Македонија, кои што ги презентираме во училиштата во Кавадарци. Значи, би спомнал, според Светската здравствена организација, секоја година околу 16 милиони луѓе заболуваат од некој вид на канцер. Од овие околу 7 милиони и 600 илјади, значи, завршуваат фатално, односно го губат својот живот од оваа болест. На државно ниво, секоја година во Република Македонија околу 6000 лица заболуваат од некој вид на канцер, а истражувањата покажале дека 40% од овие заболени лица, доколку се превенира, доколку навремено се следат вакви презентации, едукации и доколку навремено се открие болеста и се превенира, дека 40% од овие заболени лица можат да се спасат. Затоа и токму од овие причини на превентивен план Црвениот крст заедно со и други владини и невладини организации работи на ова поле токму во оваа недела од 1 до 8 март. Денес овде во средното општинско училиште Киро Спанџо Брко имаме своевидна презентација од стручно лице и како што кажа директорот, соработката со ова училиште и со другите училишта трае во текот на целата година. Во текот на целата година имаме најразлични предавања од здравствено превентивна дејност, соработуваме на полето на крводарителството со средните училишта, потоа во изработка на хуманитарни проекти, помош на социјално загрозени семејства и така натаму. Се повикуваат сите верници во петок на 7.3.2025 година во 17 часот да појдат во храмовите и да земат учество во акатистот кон Пресвета Богородица и донесат 5 лепчиња. Почитувани верници, за време на Великденскиот пост во кој нашите мисли се усмерени на постојана молитва кон Бога, црквата востановила секој петок да се служи акатис и да се одава достојна молитвена почит на нашата Пресвета Мајка Богородица, кон која се упатуваат умилни молитви за заштита на нашите семејства, на нашиот град, на нашата татковина, и од секакво зло, од секаква болест и од секаков непријателски напад. Така, почнувајќи од овој петок на 7 март во 17 часот, ве повикуваме сите верни чеда да дојдете во храмовите, да донесете 5 лепчиња, пченица, вино и зејтин и заеднички се помолиме кон Пресветата Богородица, која е наша заштитничка и молитвеничка пред престолот Божи, и истите лепчиња осветени ги вратите во вашите домови за благослов и напредок на вашите семејства. Амин. Иако е направено значително поместување изминативе години, сепак потребно е многу работа и не чекаат голем број закони кои треба да се донесат, вели председателката на форумот на жени на СДСМ Даниела Колева. Таа ги повика граѓаните да се приклучат на 8-мартовскиот марш кој годинава ќе се одржи во Струмица. Почитувани граѓани, сакам да го најавам големиот 8-мартовски марш, кој што е во организација на Форумот на жени на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија и кој што ќе се одржи на 8 март, на самиот празничен ден, со почеток од 12 часот во Струмица. Овој 8-мартовски марш е 10-ти поред кој што традиционално го организира Форумот на жени на СДСМ. Јас како председателка на Форумот на жени се гордеам со сите закони кои што се донесени во интерес на жените и во унапредување на позицијата на жената во општеството, како и зајакнување на моќта на жената во општеството, меѓутоа и се она што е донесено како мерка и политика изминатите години. Тоа се мерки, политики за зголемување на платите на жените, и секако и на мажите, меѓутоа многу е важно да го истакнеме тоа што го започнале нашите претходнички уште пред десетици години, а наша задача и одговорност е да го продолжиме тој пат. Голем број на закони се донесени во интерес на самохраните мајки, во интерес на лицата со ретки болести, во интерес на лицата со попреченост. Мораме да го продолжиме тој пат затоа што треба да има еден континуитет во таа заедничка борба. Секогаш кога жената била оставена сама, немало напредок во општеството. Секогаш кога жената има поголема моќ и е подеднакво застапена во едно општество, има
поуспешно и понапредно општество. Затоа имаме задача секогаш да го повторуваме тоа. Ќе го направиме тоа и на 8 март во Струмица и затоа ги повикувам сите гледачи, сите граѓанки и граѓани, сите сограѓани наши да дојдат на 8-мартовскиот марш во организација на СДСМ и на форумот на жени на СДСМ во Струмица да маршираме заедно под слоганот "Исправени заедно за еднаквост, правда и мир". Околу барањата на синдикатот за повисока минимална плата и денеска од ВМРО ДПМН со обвинувања кон синдикалниот лидер. ССМ преповторува тези на СДС. Целта им е да го закочат развојот на државата, обвини Бране Петрушевски од владеачката партија. Сојузот на синдикатите на Македонија преповторува тези на СДС, целта им е да го закочат развојот на државата. Барањата за субвенционирани придонеси од страна на владата се камен за сопнување, смислен од СДС, а реализиран од Сојузот на синдикатите на Македонија, кој е препознаен од народот како манипулација. Крајниот план на СДС е застој во развојот на државата, а Сојузот на синдикатите на Македонија, под палка на Слободан Трендафилов, кој одработува за неговата позиција, е само алатка. СДС има за цел преку Сојузот на синдикатите на Македонија да ја закочи државата, десетици милиони евра наместо во развој да се трошат на придонеси. СДС сака да нема нови патишта, болници, училишта, градинки. СДС сака да го запре развојот, кој веќе е воочлив. СДС не може да се помири со фактот што државата тргна напред, а економскиот раст во последните 2 квартали од минатата година е над 3%. СДС се свесни дека со оваквото темпо на развој на државата, тие уште толку ќе потонат во заборав, па преку вештачки наметнати теми сакаат да бидат актуелни. И за таа тема го користат Сојузот на синдикатите на Македонија и Трендафилов. Слободан Трендафилов ја злоупотребува својата позиција во Сојузот на синдикатите на Македонија и го внесува синдикатот во непринципиелни сојузи со политички партии СДС и Левица. За председателското место во Сојузот на синдикатите на Македонија Трендафилов дебело одработува за СДС. И тој, и врвот на СДС се коцкаат со иднината на државата. За среќа на државата, прочитани се и народот не ги есапи. Власта да обезбеди пари за минимална плата од 500 евра за работниците и да престанат нападите врз синдикатот, повика и на денешната пресконференција од опозиционата СДСМ. Економијата тоне, животниот стандард на граѓаните драстично се влошува, а власта покажува неспособност и целосна незаинтересираност за кризата која самата ја предизвика. СДСМ предлага конкретни мерки и закони кои ќе го запрат економскиот пат, кои ќе ги покачат платите и ќе ги намалат сметките на граѓаните. Но ВМРО ДПМН упорно ги одбива. Клучните економски параметри покажуваат дека на македонската економија не ја оди, дека граѓаните имаат се помалку пари. Инфлацијата е зголемена и изнесува 5%. Цените на храната се зголемени за 20%, индустриското производство е во пад од 1,4%, а извозот е намален за 5,9%. Платите стагнираат, нема зголемување ниту на минималната, ниту на просечната плата. Најновите податоци се загрижувачки. Дури 83.000 работници не ја добиле јануарската плата. Драстичниот раст на бројот на компании кои не успеваат да исплатат плата и отпуштените работници се првите знаци дека е влошена и нестабилна состојбата и во компаниите. Ова не се само бројки, ова се човечки животи, ова е нашето секојдневие. Реално народот осиромашува, ова се негативни економски трендови кои ќе продолжат доколку владата итно не превземе конкретни мерки. Последната изјава дека нема пари за поголеми плати за работниците, дека нема пари за поголема минимална плата, уште еднаш покажува отсутност од реалност. Тоа значи дека стандардот на граѓаните ќе продолжи да се намалува, граѓаните ќе имаат се помалку пари и нема да можат месецот да го поминат со високите сметки и цени на храна. Парите од буџетот мора да бидат наменети за граѓаните. Бараме од власта и од владеачкото мнозинство да обезбеди пари за покачување на минималната плата. Тоа е работа на владата да најдат пари за поголеми плати на работниците и да им помогнат.
Работниците заслужуваат достоинствен живот, а не беда и понижување. Доколку власта тоа не го направи, СДСМ ќе поднесе закон за зголемување на минималната плата. Најмалку што заслужуваат работниците е фер минимална плата од 500 евра за достоинствен живот. По повод денот на жената 8 март синоќа во Домот на културата Иван Мазов Климе во Кавадарци беше отворена ликовна изложба насловена Женско писмо. На изложбата се поставени дела од 20 уметници. Во пресред на празникот на жената, меѓународниот ден 8 март, празник посветен на жените, создаден е како ден за сеќавање на борбата за економска, политичка и социјална еднаквост на жените и мажите. Во ваша чест, драги жени, дами, авторки, жени творци, уметнички, вечерва отвораме изложба на дела насловена Женско писмо. На оваа изложба со своји дела учествуваат 20 жени уметнички, академски сликари, жени уметнички, аматери, млади девојки, уметници од цела држава, од Прилеп, Кочани, Скопје, Битола и секако нашето Кавадарци. Изложбата ја организираме во соработка со Друштвото на ликовни уметници на град Кавадарци, со нашата драга председателка Марина Кубавкова. Оваа вечер нашата галерија е исполнета со светлина од прекрасни дела. Секое дело е со своја приказна за себе. Секоја слика е различна. Уметничките се вложиле максимално, додека го креирале својот аранжман. За да ние, драга публико, денеска уживаме во тоа. Оваа изложба, посветена на жената, насловена Женско писмо, носи своја силна порака и ќе остане траен белег, запаметен во историјата на работењето на Дом на култура. На едно место да се соберат толку многу дела на прекрасни авторки од цела држава. И затоа, драги дами, бидете горди што сте жени, мудри, достоинствени, истрајни, бидете храбри, бидете силни творци и понатаму. Нека ви е среќен празникот 8 март, драги дами. Изложбата Женско писмо, која се одржува по повод 8 март, има за цел да го истакне женскиот глас преку визуелната уметност и да создаде простор за размена на идеи, искуства и инспирација. Денес жените уметници се повеќе ја користат сликата како своевидно писмо, одговор на современите предизвици и општествени промени, овозможувајќи простор за женскиот глас и неговото влијание врз културата и општеството. Преку традиционални и современи медиуми, нивните дела зборуваат за чувствата на жените, идентитетот и личната слобода. Тие ги поместуваат границите на уметничкиот свет, барајќи да бидат слушнати и разбрани. Уметноста од секогаш била моќен медиум за комуникација, а за жените уметници таа често представува личен и длабоко искрен диалог со светот. Кога жената создава уметничко дело, таа не само што остава свој печат, туку испреча порака, едно невидливо, но моќно писмо кое ги носи незините мисли, чувства и борби. Уметничкото дело, како Женско писмо, зборува преку боите, формите и мотивите. Дали е тоа портрет со меланхоличен поглед, сцена на сила и револт или абстрактна игра на форми што символизираат емоционален свет, секој уметничко дело има свој собствен јазик. Женските уметници низ времето користеле разни визуелни елементи за да раскажат приказни кои често пати не можеле да бидат изразени со зборови. Уметничкото дело како Женско писмо е моќен начин жената уметник да остави свој белег во историјата. Кога жената уметник создава уметничко дело, таа не создава само за себе. Незината уметност станува огледало на женските чувства низ времето и културите. Често уметничките дела содржат скриени пораки за љубовта, загубата, надежта, протестот, мајчинството, самотијата или радоста. Како и писмата, и тие можат да бидат интимни и лични, но и отворени и обштествени. Преку своите дела, таа не само што ја раскажува сопствената приказна, туку создава визуелен запис на женското искуство, што продолжува да инспирира идни генерации, да се потенцира силата на женското искуство, борбата, љубовта, истрајноста и креативноста.
Представувајќи ги своите лични и колективни искуства, секој уметничко дело е сведоштво на едно време, еден глас. Продолжуваме со спорт. Во сабота ГРК Тиквеш му гостува на аутсайдерот Струга. Со пораз на Бутел во Битола и со победа на кавадарчани во Струга, Тиквеш ќе ја заземе петата позиција. Во машката ракометна Суперлига, овој викенд ќе се одигра 21-то коло, предпоследно од регуларниот дел. Водечките екипи и натаму немаат право на кикс во борбата за 3 бода кои ќе се пренесат во плейофот. Алкалоид уште вечерва ќе го одигра својот надпревар на гостувањето кај Куманово. Сите останати средби се играат во сабота. Пролет како апсолутен фаворит го пречекува Радовиш, но гостите осетно се засилија во борбата за опстанок, па ќе биде неизвестно. Бутел ќе има тешка задача на гостувањето кај Еврофарм Пелистер, бидејќи актуелниот македонски првак, откако ја превзеде позицијата број 1, нема намера да ја испушти. Неизвестен надпревар би требало да одиграат Борец и Прилеп, а во дербито на колото, Охрид ќе се обиде да му ги помати сметките на Вардар, но и да покаже дека има тим кој би се носел со водечките. Градскиот ракометен клуб Тиквеш во ова коло му гостува на аутсайдерот Струга во борба за позицијата број 5. Со пораз на Бутел во Битола и со победа на кавадарчани во Струга, Тиквеш ќе ја завземе петата позиција и ќе остане таму, бидејќи во последното коло во Кавадарци ќе гостува Велешки Борец. Прволигашите го одиграа во наредното 22 коло, последно од вториот круг сезонава. Тиквеш го совлада Шкупи со 1:0, откако цел час има играч повеќе, но голот падна во последната минута. Вчера се одигра сите 6 средби од 22-то коло во првата македонска фудбалска лига или последно од вториот круг сезонава. Пелистер во Битола како фаворит ја пречека Воска и славеше со минимални 1:0. Бреда во Струмица имаше тешка задача против амбициозниот гостивар и сепак загуби со гол во последната минута минимално со 0:1. Во скопската комшиска пресметка работнички го нагости Вардар и си го дозволи тој луксус да загуби со 0:2. Струга излезот од кризата го бараше против лидерот на табелата Шкендија и едноставно го декласираше славејки со убедливи 3:0. Беса го пречека секогаш незгодниот и непредвидлив Силекс, кој како фаворит не дозволи никакво изненадување и славеше со 0:5. Во Кавадарци Тиквеш на градскиот стадион го пречека Шкупи во надпревар кој кавадарчани едноставно мораше да го добијат. Гостите во 27-та минута останаа со играч помалку, откако Кадриу на брзина заработи 2 жолти картони. Домашните напаѓа, доминира, но не можеа да постигнат гол се до 90-та минута, кога Мишов избега по десната страна, одигра повратна на петерецот до Садик, кој рутински ја стресе мрежата на противникот за огромна радост на кавадарчани. И пред самиот крај на дневникот да погледнеме какво време не очекува. Утро ведро и постудено, преку денот сончево и топло со мала до умерена локална облачност, ќе дува слаб до умерен јужен ветер, температура од -7 до 21 степен. Продолжува периодот на релативно топло време за овој период од годината. До вторник ќе преовладува сончево време со мала до умерена облачност. Во вторник кон крајот на денот и во среда ќе има локални врнежи од дожд и ќе дува засилен јужен ветер. Ова беа темите и настаните со кои го одбележавме и овој четврток. Веќе за утрешниот ден петок следете не повторно во 20 и 22 и 30 часот.